Приказните на доктор Смарт. Игра за будење. Добро утро, сонце сјае. Време е за будење. Широко отвори ги очите, испружи ги рацете и како голема поспана мечка истегни се. На крај кажи: „Добро утро!“ од својата пештера. Сега провери дали сонуваш. Крени ги двете раце нагоре и види дали лебдат како балони. Не? Епа, будни сме. А да провериме уште еднаш? Ајде, мрдај со прстите на нозете, најбрзо што можеш. Ги чувствуваш и гледаш? Да? Тогаш сигурно си буден. Ајде сега да изброиме заедно до седум со гласот преправен како робот. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. И сега што мислиш? Можеш ли да направиш голем боинг и да слеташ на нозе на земја како вистински авион? Значи, застани со нозете горе на креветот. Скокни од него како да скокаш од трамболина и слетај со нозе на подот. Браво! Совршено! А сега е време за тресење на целото тело. Ајде, замисли дека имаш поспани бубачки, што можеби сѐ уште се на тебе и треси се да ги исфрлиш. Мрдај со рацете и нозете и треси, треси, треси го целото тело. Одлично! Браво! Се освести или сакаш уште една весела игра? Ако сакаш, тогаш замижи и замисли дека си едно кенгурче мало што сака да скока низ целата соба. Заедно ќе скокнеме седум пати и на крајот, кога ќе кажам „оп, троп, троп“, тропни два пати на вратата од собата, како таа самата магично да ќе се отвори и ќе можеш да излезеш разбуден надвор. Спремни? Еден, два, три, четири, пет, шест, седум. Оп, троп, троп. Браво за тебе! Сега сум сигурна дека си спремно дете за да влеташ во денот како суперхерој и да ги освоиш сите со својата спремност и мудар ум низ искуства без број.